Месец пред законскиот рок заврши откупот на тутунот во Македонија. Од тутунопроизводителите превземени се над 21.000 тони висококвалитетен тутун, кој достигна просечна откупна цена од 196 денари за килограм. Девете откупни предпријатија, меѓу кои најголемиот прилепскиот тутунски комбинат, од понеделник ги затвора пунктовите. Целите количини на тутун што е предвремен на договорените се е веќе планирани за производство и се продава. Откупот е веќе во завршница негде преку 90% се откупени количините од тутунски комбинат што е планирани за неговите потреби, а во меѓувреме и на пазара во Македонија па откупа при краја преку 90% од тутун откупене. Но сепак ние како откупувачи до 15 март законски мора да бидат отворени откупните пунктови, така да до последниот килограм тутун ќе биде преземен и исплатен. Годинава задоволни се и откупувачите од квалитетот и веќе обезбедениот пласман на суровиот тутун, но и тутунарите. 22 кути донесовме, е секе си двојка, до сега има и четворка на кутија помија, се другиот назад ќе видиме како ќе биде. Овие ќе помина толку. Мисел да овие задоволни ќе видиме, другиот назад ќе видиме како ќе биде. Цената оди спрема квалитетот на тутунот, нормално се при крај откупов, тоа се има и задоволни и незадоволни луѓе се. Од Сојузот на тутунските здружени информираат дека за откуп во Македонија има уште околу 1000 тони тутун. Поради ова, откупувачите ќе остават на располагање уште неколку ваги и места за превземање на тутунот до првата половина од идниот месец.